станува збор за продажен објект на компанијата Tinex, кој што ќе се простира на 4300 метри квадратни. Во него се планирани 1400 метри квадратни паркинг простор со подземни гаражи, најсовремена технологија, опрема која што ќе се користи при изградбата и понатаму во објектот. Истиот ќе има голем хипермаркет, Tinex, локали, продавници со од реномирани брендови и ред други тематски објекти во склопот, кои што само ќе учествуваат во тоа граѓаните на Прилеп да имаат едно место, збиралиште за семени дружења, за пријатни денови, место каде што ќе им се задоволат сите потреби што се однесува до пазарењето.